20 години сме земја кандидат за влез во Европската Унија, 20 години не сме ги започнале преговорите. Шефот на македонската дипломатија им порача на своите колеги од ЕУ дека мора да се престане со билатерализација на пристапувањето кон блокот. Од Варшава, каде учествува на неформален состанок на шефовите на дипломатиите на земјите членки на ЕУ и на државите кандидати, порача дека ние сме најспецифичниот случај и години наназад бевме третирани неправедно и со двојни стандарди. If anyone has been treated, I would say, unfairly and with double Ако некој бил третиран, би рекол, неправедно и со двојни стандарди, тоа е земјата што ја претставувам денес овде. Но она што го видовме е обновен дух во рамките на Европската Унија, фокусиран на проширувањето. Она што треба да го видиме во пракса е затворање на она што јас го нарекувам јаз. Јаз помеѓу создадените очекувања и реализацијата од другата страна. Јаз што очигледно постои во овој момент. Додека сме заглавени на патот кон Европската Унија поради рампата од Бугарија и барањата за уставни измени, Македонија е посветена на реформите, уверува Муцунски. Сепак беше дециден во барањето дека Брисел мора да го испорача она што го вети. Неговите очекувања за јасна перспектива ги поврзува со очекувања за јасни решенија, не само на зборови, туку и на дела. What I can tell you representing my nation is that we will be committed Ќе бидеме посветени на реформите, што е составен дел од планот за развој, но на крајот на краиштата очекуваме Брисел, како и земјите членки, да исполнат многу јасна обврска што беше превземена кон Западен Балкан пред многу, многу години. И таа обврска треба да значи проширување на терен, но исто така треба да значи конечно завршување на процесот на билатерализација на пристапните патишта на многу од земјите членки што доаѓаат од Западен Балкан. На средбите во рамки на неформалното заседание на Советот за надворешни работи на Европската Унија, министрите разговараа за предизвиците на европската надворешна и безбедносна политика. Неформалните состаноци на Советот, уште познати како Гимних формат, се собири на кои министрите не носат никакви формални одлуки, туку само дискутираат и разменуваат мислења за иницијативи и одредени теми од нивна надлежност. Домакини на собирот во Варшава се шефот на полската дипломатија Сикорски и високата претставничка на Европската Унија за надворешни работи Каја Калас.